Франција, а во последно време и Берлин, канцеларот Шолц вели: проширувањето е многу важно. И шесте држави од Западниот Балкан, и новите три сега, кои што влегоа во овој процес, Украина, Молдавија и еден ден и Грузија. Девет земји имаме на кои што на некој начин им е ветено местото во европското семејство. Меѓутоа, за да ги примаме, треба прво да се реформираме внатре, да си ја средиме европската куќа, да си ја искречиме, да си реновираме, за да им биде добро и на новите станари еден ден. За тоа да го направиме, треба консензусот за некои прашања да го напуштиме и да одлучуваме со квалификувано мнозинство. Други земји членки не сакаат таква реформа. Не знаеме колку процес ова ќе трае, каков исход ќе има. И затоа е многу важно да има една вистинска понуда, да има временска рамка,